Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска сакам јавно да прашам. До каде ќе оди дрскоста на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ на Европолиб при злоупотребите на јавните предпријатија и установи? Еве ги сликите од пред десетина дена, кога за потребите на митингот на ВМРО-ДПМНЕ, работените од јавното предпријатие Комуналец, наместо да работат она што им е работа и за што се платени, од граѓаните тие во работно време беа ангажирани за припреми на партиските бини на ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста се уште нема одговор кој дозволи вработените од Комуналец да бидат ставени во функција на партиски активности. Но ова не остана единствен случај на вакви злоупотреби. Јавноста е шокирана и згрозена од видеото кое деновиве се појави во медиумите, од кој јасно се гледа како медицинско возило на градската болница Борка Талески со развиорено партиско знаме на ВМРО-ДПМНЕ јуриша низ улиците на Прилеп. Медицинско возило, од чија ажурност зависат човечки животи, беше ставено во партиска употреба. Скандалозно и недопустливо. Граѓаните се посебно загрижени што денес за ваквиот скандал ниту еден од раководителите и одговорните во Прилепската болница не поднесе лична одговорност. И во случајот со Комуналец, и во случајот со градската болница станува збор за класична злоупотреба на јавниот сервис во партиски цели, за кои првите луѓе мора да снесат одговорност. Ко повикуваме министерот за здравство Никола Тодоров, кој вчера јавно призна дека ова се косело со неговата етика, во втор пат, првиот случај беше со Ивана Талевска, да покаже сериозност во постапките, а не само во зборови и да поднесе неотповиклива оставка, со што ќе покаже барем малку личен и морален кредибилитет. Истовремено, за ваквиот скандал треба веднаш и неотложно да го разреши директорот на Прилепската болница Илија Богатиновски. Притоа, од истите етички морални причини, секретарот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Бошко Талевски треба веднаш да си поднесе оставка од функцијата председател на правниот одбор на Прилепската болница Борка Талевски. Благодарам.